Добар ден до вас и вашите гледачи. За сите љубители на лото 7 извештај за 98-то коло. Стрикнете 7 извлечени броеви во ова коло се 2, 3, 15, 22, 29, 33 и 35. Седумка нема и во ова коло, шестка има една со добивка од 620.548 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 51 милион денари. Джокер бројот во 98-то коло е 263563. Шестка и петка нема во ова коло, четворки има 4 со добивки од по 10.000 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за Джокер е 1 милион денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.